Мора да признаеме дека за 2 дена от 30 денари сделката падна на 15 денари. Која е причината никој не излегува со свој став да каже зошто дојде до намалување на цената? Меѓутоа реакцијата од самите земјоделски производители се големи, бидејќи тие веќе навлегува со трошоци, дојдува до производ, а нема каде да го плацираат. И пак ќе потенцира, мораме да го кажеме тоа дека за 2 дена од 30 на 15 денари мислам дека е жално и мислам дека сето тоа се одразува и ќе се одрази во иднина како и што понатаму и нема да биде ништо чудно ако веќе следната година има уште помалку производство, уште помалку оние што се занимаваат со земјоделие и мислам дека некој веќе треба да се стави прстот на челото и мислам дека треба да почне да се води некоја грижа околу земјоделието. Сведот сме тие денови, веќе сме кампања за председателски избори, политичарите се размрдени, сите од сферата на правото, економијата, здравство, меѓутоа нема ниту еден, за жал, од сферата на земјоделието да каже што и како ќе ги штити интересите на тие земјоделски производители. Па тоа е жално што има откуп, а цената е мала. Значи тука треба некој да се запраша зошто дојде до нагло намалување на цената на зелката, конкретно станува збор. Мислам дека државниот инспекторат треба да се ги преземе работите во своји раце и да излезе на терен да каже што е причината за ваквото намалување, нагло намалување на цената на зелката. Мислам ова прашање доста често се поставува и секој што одговори тист, знаеме дека во нашиот регион, а не само во нашиот регион, туку и во склоп на целата држава се произведува она што чини најмалку, што има најниска цена на чинење на производство и што не бара некоја голема работа рак. Конкретно во Струмичкиот регион е застапена во пролетно турнус зелката. Мислам дека за разлика од минатата година има нешто 10 до 20% зголемување на површините засадени со овој тип на култура и дека во следниот турнус дека ќе биде втора култура, како втора култура индустријската пиперка, па и таа ќе биде засадена на истите површини каде што е засадена зелката и нема да биде ништо што никакво израдување ако дојде до манипулација со самите земјоделски производители и дојде до цена понуда, понудена цена далеку од цената на чинење на самиот производ. Мораме да признаеме дека реалната цена спрема вложениот труд и спрема тоа колку го кошта самиот земјоделски производител во сферата на производ, некаде меѓу 25 и 30 денари би била задоволителна за секој земјоделски производител. Па мислам дека не само оваа година, тоа што се случи минатата година да мораме да признаеме дека земјоделските, овој градинарските производи има одлична цена, па баш поради тоа дојде до тие 10 до 20% зголемување на површините и тоа на производи кои што бараат помалку труд и пониска цена на чинење. Меѓутоа мора некој пак да кажам да се запраша што и како понатаму со земјоделието.